На вториот новогодишен турнир на ракометната академија на Металург учествуваа 24 екипи со повеќе од 300 деца од Скопје и од Куманово на возраст од 10 и 11 години. Во дуелите меѓу 14 екипи во машка и 10 во женска конкуренција, трофеите ги освоија екипите Евроинска и момчињата и Кемпака и девојчињата. Втора година поред Металург го прави традиционалниот новогодишен турнир во мини ракомет. Тоа е уствари плод на работа на голем број ентузијасти, тренери кои работат во школите и ова им некако име крај на календарската година. Што значи не завршуваме со работа, нас не очекува на крај на сезоната големата лига во губи ракомет, која на крај го дава победникот овогодишен за категорија мини ракомет. За Металург е гордост што е организатор на ваква манифестација со своји играчи и да имате на 22 декември полна сала со 200, значи во денешниот ден имаше преку 250 натпреварувачи во една категорија, во 4 категорија, значи околу 1000 натпреварувачи во 4 дена или во 2 викенда и трибина полна со родители и гледачи е стварно задоволство да сте дел од тоа, а уште поголемо задоволство да сте организатор на сето тоа. По групната фаза во групата 1 во машка конкуренција најдобра беше екипата на Стоби, во групата 2 првата позиција и припадна на екипата на Бетон. Во групата 3 најдобар скор имаше составот на Евроинс и во групата 4 првопласирана беше екипата на Ремедика. Во полуфиналните соочувања Евроин се славеше над Стоби со 13:9 и Ремедика против Бетон со 21:13. Третото место го освои екипата на Стоби со победата од 18:17 против Бетон. Во финалето Евроин победи против Ремедика со 20:14. Најдобар стрелец на турнирот беше Никола Жерновски од Евроинс со 41 гол. За најдобар голман беше прогласен Павличковски Мартин од Стоби. Покрај овие двајца во идеалниот состав влегоа уште и Павловски Борис и Смилевски Емил од Евроинс, Матеј Ивановски и Драган Рачевски од Ремедика и Петар Богоевски од Стоби. Многу сум среќна, стварно. Од машки очекува пак, пошто и прошла година бев, ама женски изненадија и многу сум среќна. Мислам дека стварно има многу добри деца, дека Металург има страшна будучност за понатака. Ама јас сум многу среќна. Кај дамите во фазата по групи, во групата 1 првата позиција ја освои екипата на Кемпа, а во групата 2 најдобра беше екипата на Канаан. Во полуфиналните пресметки во вкрстувањето на двете групи, Кемпа славеше против Мекдевит со 14:5, а Канаан против Дојрана со 12:6. Трето место освои Дојрана со победата против Мекдевит од 9:6, а титулата освои Кемпа со 11:7 во финалето против Канаан. Индивидуалните награди ги понесоа најдобриот стрелец Теодора Гештаковска од Канаан со 34 постигнати гола и најдобриот голман Елена Поповска од Кемпа. Покрај нив две во идеалниот состав се најдоа уште и Мила Георгиевска и Симона Василева од редовите на шампионот Кемпа, Јана Арцовска и Теодора Гештаковска од Канаан и Русевска Ивана од екипата на Дојрана. Овие девојки, значи, стварно сум многу задоволна, не очекував, мислам, вакви резултати, но тоа што го покажа денес во играта, значи, стварно не очекував толку борбеност. Значи, за овие мали деца овој турнир представува едно искуство, значи, едно искуство повеќе, значи, да видат како треба понатаму да се борат, како, значи, како ќе им течат такмиците. Ракометната академија на Металург им изразува голема благодарност на спонзорите на новогодишниот турнир: Летофуц, Виндија, Виталија, Мекдевит и Јако. Па една честитка, значи, им посакувам на сите убави, среќни, божикни и новогодишни празници и многу здравје, среќа, љубов. Посакувам на сите среќна нова година и да бидете најстрекни и да имате многу здравје и пари. Амбициите на Металург секогаш биле единствени, први во све. Значи, пред 3 години имавме една најплодна година во клубот, каде што бевме во сите можни категории во Република Македонија прваци. Не сме го повториле тој успех повторно, но сме на пат да го повториме се надвам пак.